Ти го донесе. Иване, како си? Многу добре. Е, поздрав од Зоки. Многу добре. Седи тука при нас, бе. Иване, како си? Иване, Иване, како си? Иване, како си? Иване, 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 како си? Иване, Иване. Седи тука при нас, бе. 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 Срам ни беде, ни срам ни беде, ни срам ни беде, отвори очи околу тебе. Ни срам ни беде, ни срам ни беде, ни срам ни беде, отвори очи околу тебе. Уште ли не ги научивте Бугарите, бе, љубави? Изгледа Господ ко делел достоинство и патриотизам, вас ве држал заклучени во подрум. Освен ако бугарската стюардеса играла на шипка, не гледам друга причина зошто ти би влегол во бугарски авион. Подобро со тротинет да тргнеше во Ватикан. Малку ќе се помачеше до душа, тоест ќе ти излезеше душа, ама па вака исто си ко без душа. И без топки волнени. А во политиката ништо не се добива без пар топки волнени. Ништо. Добро, и? Еве, стигнавте со Раде во Ватикан со неговиот авион. И после, а? А, после? После Стево му го даде новиот дрес на македонската фудбалска репрезентација на папата, на кој пишуваше Папа Франциск. Со К на крајот. А папата е Францис. Не се чита тоа К. Не е ковид у прашање, од тоа К-то се закашлав. Ама на овие утнативе од протоколот, што беа пола кај Заев у влада и утнаа се што можеше да се утне, изгледа оваа утка им беше ко погодена. Една буква ко ни една. Шо има везе? Па какви што се можеа на грбот да напишат на дресот и Papa was a Rolling Stone. Или да напишат Папа Николау Тест, и тоа може. Остај ги бе, само едно К утнале бе. Добро е бе, може ли и боите да ги утнат ко Васе Флексибл во спотот за Евровизија, па после да се вадат дека тоа било уметничка инсталација, нели? Стево гарант му рекол на папава: „Љубави, ти го поклањам овој дрес да си го облечеш, можеш и одозгора на тога, мислам, на мантијата, кој ќе игра нашата земја на Европското, нели, пошто Аргентина твоја, пошто папава, нели, аргентинец, пошто Аргентина твоја, бе, замисли, бе, не игра на Европското, бе. Не успеа да се пласира на Европско и ти сега, драг папа, немаш за кого да навиваш.“ Лили. Ау, Стево на папата му направи со ова за аргентинскава репрезентација таков тонж, така му фати сеир на папава, мислам, така папава се осети малку непријатно што Аргентина не се пласирала на Европското. Ако имаше воопшто поим, нели, за какво европско му зборува Стево, оти папава е човек во години, лева рака е на Свети Петар, кај има тој време фудбал да гледа на толку несреќни, гладни и ковидосани по светов? Абе, нема време. И така Стево му го даде дресот и сигурно му рече: „Баце, само облечи го, кој ќе играме, не мора да ја пееш химната, зашо некои кај нас и не ја пеат, а има и некои па ја пеат, ама скроз ја утињаат. А има во нашава химна, додуша, нешто така, Гоце, Моце, шуми, гори, езера, реки, ама тоа не е битно, папа. Кога ситници како химна биле битни, најважно е дека те поздрави Зоки, мојот шеф, многу те поздрави и рече да навиваш за нас против Холандија, зашто после Бугарија со нив ќе имаме спор, со холанѓаните ќе имаме спор. Да, бе, ако Бугарите ни го тргнат ветото некогаш после, гарант холанѓаниве ќе ни стаат вето за марихуаната, нели им влегуваме во пазар. Му викав ја на Зоќе да садиме лалиња, ама он вика: „Ја на што ти личам бе тебе, кај се видело лале да се пуши?“ Мислам, ја кажи му на папата да навива за нас, ете и дрес му однесе. Ама сте го пишале на кирилица, а ја ќе му се јавам лично на телефон, знам ја латински, мислам, тоа е она што се пишува на латиница, сум учел заедно со англискиот и го зборам као англискиот, мислам. И следниот пат, не му носи тие глупите дресови што се носат врз бела кошула. Однеси му железни опинци. Тоа е вистински сувенир. Симболизира колку ние како народ сме упорни во решавањето на европските проблеми. Па ја, еве, на пример, кога ќе решам некој проблем, па то бетон, бе, па се е бетонирано, бе. И така Стево везел за најважни споредни работи, а папава само трепкал со очињата и барал помош. Барал помош од сите, ама најмногу од Свети Петар, да го спаси побрзо од ликов. И Стево видел дека тенка му е приказнава кој секогаш, па го оставил Бугаринов Радев да си позборува со папата за државнички работи, нели, околу Кирил и Методи, бидејќи Стево изгледа таму беше отиден во Ватикан само дресот да му го однесе и поракава од Зоќе Заев. Е, после се дозна дека на враќање Радев го прашал Стево, нели, кај да го остават, а овој рекол: „Вози ме за Софија, оти ја после од таму ќе си фатам пешки да си се прошетам малце, да се надишам воздух“, нели? Радев мислел дека овој нешто го прца и одма сакал да го симне од авионот, ама еден од советниците му рекол дека не е добро што некој што се вика Стевчо или Стево, нели, да го симне од авионот пред полетување, не е културно, не е убаво. Е, после тоа Радев бил пак бледозелен, додека у авион Стево раскажувал вицови за тоа како седеле со Бранко и пиеле виски, а кога Стево се опил после првата коцка мраз, а Бранко бил трезен после три флаши виски, и така се додека не слетале во Скопје. А папава Франциск по средбата со Стево, го закачил, велат, дресот во шифонјерот и на него напишал како потсетник: „Овој дрес да го облечам кога ќе игра Македонија против Австрија, зашто оној Курц повеќе не ме прави среќен.“